во прекрасниот амбиент на хотелот Изгрев, фудбалската експедиција на Кидго Пекчево ги полнеше батериите за тасирањето на третолигашкиот пат во престојниот пролетен дел. Ваквиот начин на внимание кон играчите е одлика на организирана екипа која најавува дека со петни сили ќе се бори за обезбедување на максимални услови на играчите кои пак на теренот ќе треба да ги искажат сите своји квалитети и крајно пожртвувано да се борат за боите на својот клуб. Заедничкиот состанок, всушност беше и договор на раководството со играчите за престојниот прв пролетен надпревар во Виница, слога 1934-та, Кидго Пекчево. Од денес започнуваат фудбалските возбудувања во третата фудбалска лига група Исток. До мене тренерот на екипата на Кидго Пекчево Трајче Сенев за она како екипата подготвена, што не очекува и краток осврт на изминатиот тесенски дел. Па за овој дел од првенството ние се максимално подготувавме, со подготовките започнавме на 18 јануар, каде исто така од 6 февруар до 17 бевме на подготовки во Дојран. Значи амбициите на моментално ни се пред почетокот на првенството бевме само како да се такмичиме, а моментално се изразија желби ако може да ќе направиме се што можеме да влеземе во втората лига. Со самото присуство оде во хотелот Изгрев се стекнува впечаток дека екипата е организирана, дека раководството на клубот води сметка за сите играчи, што ќе рече дека Кидго Пекчево представува една универзална екипа која е подготвена и за најголеми дострели. А да, спонзорот мислам Кидго, ги имаме сите услови за да се надпреваруваме. Мислам дека сме поорганизирани и од поголемиот дел од второлигашките екипи. Значи, сите услови се обезбедени, сега останува само на нас. Земавме едно 5-6 појачања. Останува на нас, за ако можеме да го направиме, тоа е неостварливо за да обезбедиме учество во втората лига. Есенскиот дел екипата на Кидго Пекчево го заврши на 6-то место со 22 бода. Прва е Белашица 39, втора Плачковица, седуваат Каменица, Сарцов, Чеполе, Осогово. Има ли шанса, бидејќи престои реорганизација во вторите лиги, има ли шанса екипата на Кидго Пекчево да се замеша во борбата која води пат во втората лига? Секако дека има, се подготовувавме добро. Овој циклус на надпревари од првите 4 кола ни се најбитни, каде што еве денес гостуваме во Виница, каде што се среќаваме со Слога. Второ коло исто така ни доаѓа третопласираната Каменица, каде што мора овие од овие 4 надпревари ни зависи текот на првенството. Ако ги добиеме овие надпревари, ако земеме 10 или 12 бода, мислам дека ќе имаме големи шанси за влез во втората лига. Секако сте предпазливи, бидејќи имињата ни на останатите екипи се сосема зути. Тука е Брегалница, Голак од Делчева, Работник, Джумалија, Тивера, Струмица, Малеш од Берово, Василево, Слога, Рудар, екипи кои некој значија нешто во македонскиот фудбал и секако не е нове да се припазува на овие екипи, бидејќи фудбалот е топката тркалешти и секакви изненадувања се можни. Па да, нема лесен надпревар, значи на секој надпревар треба да се игра максимално. Моментално овие екипи што ги спомнавте, Малеш, Тиверија, Брегалница, Делчево, не се организирани толку и мислам дека немат некои шанси за горниот дел на табелата. Останува од 6-то место до горе, од 3-то до 6-то ќе се борат за тоа 3-то место и 4-то, каде што мислам дека 3 екипи ќе влезат во втората лига, а 4-тиот можеби ќе игра Бараш, а можеби директно ќе влезе. Нешто спомнавте, меѓутоа, дали сте задоволни од играчиот кадар? Знам дека имавте 5-6 засилувања, се тоа дечки и стакнати фудбалери кои не наоѓаа место во, да речеме, оние по високите екипи, меѓутоа, гледајќи ги во подготвителниот период, дечките заслужуваат внимание. Па да, стварно тие се квалитетни деца, кои што са биле половинта и повеќе да са од школата на фудбалскиот клуб Брегалница. Еве денес Алексов, мислам дека има 5 жолти и нема да настапи денес, ќе бидеме без него, но овде е Димовски Мартин, овде е Сине Филе, овде е Колев, кај што се 100 деца, овде е Митевски од Силекса, Кратово, и мислам дека тоа са деца кај што мислам дека некои имаат и заслужуваат место во Брегалница. Јас си посакувам добар настап денес во Виници и секако успешна полусезона. Па здраве Боже, во следниот циклус екипата на Кидго Пекчево да ја видиме во втората лига Исток. Фала многу, благодарам и на вас и јас се надам на успех.
дека организацијата во третата фудбалска лига Исток е на високо професионално ниво, се покажа веднаш по пристигнувањето во Виница. Топол и срдечен е прием на домакините со љубежна прошетка по историјатот на фудбалскиот клуб Слога. Во просториите на клубот достоинствено штрчат фудбалските знаменца на Тетекс од Тетово, Брегалница Крауно Штип, Борец од Велес, 11 октомври од Прилеп, Топличанин од Прокуплје, Јуо Кокто од Ѓорче Петров и уште многу-многу други екипи. Видливо се изложени мноштото пехери освоени на разноразни турнири и првенства, кои ги красат пред тесните витрини. Минатото во слики на Слога е она што ги краси фудбалските величини, кои ја оставиле и душата и срцето на теренот и на овој начин со изложените фотографии веќе ке сведочат за некогашните стари добри фудбалски времиња. Теренот на Слога 1934 во Виница е релативно добар, со тревната површина. Малку нерамен, но ветува дека играчите ќе го дадат својот максимум и ќе прикажат добар фудбал. Правечето запознавање на играчите со теренот и нивното загревање го докажува тоа и со голо око е видливо дека сите тие се желни по зимската пауза повторно да заиграат и да се борат за бодови. Тренерот на Слоги 1934 Кире Георгиев зове надпревар се реши за следните играчи: Карчов, Апостолов, Ампов, Лазаров, Малчев, Алексов, Петров, кој е капитан на екипата, Гаврилов, Стојанов, Велинов и Соколов. На клупата за резервни играчи се Петков, Андов, Стојменов, Илиев, Игнатов и Спасевски. Трајте Сенев, тренерот на Кит Го Пекчево, се реши за следниот состав: Ямаковски, Колев, Синев, Симевски, Ташков, Мишев, Тонев, кој е капитан на екипата, Тиквешанац, Димовски, Митевски и Денковски. На клупата за резервни играчи се Богдановски, Зафиров, Владко Стојанов, Жежов и Мартин Стојанов. Суди на овој надпревар се Воислав Истатов како главен, Александар Пасков прв помошник и Љубе Шопов како втор помошник, сите од Струмица. Делегатот на надпреварот е Ванче Коцев од Радовиш, а контролор Драганче Димитровски од Кочани. Почетокот на надпреварот беше мирен, но циглено тренерите и на двете екипи се внимателни, бидејќи играчите по зимската пауза се уште не се навлезени во надпреварачкиот дел. По почетното испитување на силите на теренот, први кон голот се закани играчите на Кит Го Пекчево. Мартин Димовски беше идеално проигран од Ташков, тргна во напад и топката ја доде до Мишев, кој шутираше млако и директно во голманот на домашните Карчов. Предпазливо се играше по средината на теренот со повремени акции и на двете страни. Домакините организираат добар напад, по кој Ампов убаво го проигра Стојанов, но акцијата со енергичен старт ја блокираше Тонев. Моште возбудливо пред голот на Ямаковски беше повторно по акцијата на Стојанов, кој биеше кон голот на гостите. Голот беше празен, но Ямаковски сепак во бековски стил ја закачи топката, која погоди стативата и отиде во корнер. Играчите на Кит Го Пекчево повторно се заканија со акција, по која домашната одбрана делуваше несигурно и панично, и за среќа нивна топката беше сврлена во поле. Неубавата акција гостинските играчи изведува во 30-та минута. Колев, кој по десната страна ја додаде топката до Денковски, а овој продолжи кон Митевски, следуваше кус дриблинг и центаршот кон голота домакините. Мартин Димовски во стил на Расе Гулгетер мирно ја прифати ова топка и рутинирано ја смести во мрежата на немоктиот голман Карчов. Гол за радосни играчите на Кит Го Пекчево и за гостот од ТДС спрема 0. Голот делуваше непријатно за домашните играчи, кој дозволија Стефан Мишев да изведе добра акција, од која успеа да изнуди само корнер. Во самиот финиш на првото полувреме, гостинските играчи може да постигнат и втор гол и да ја запечатат судбината на домакините. Идеална можност за постигнување на гол има и Мишев и Симевски, но меѓусебно не се разбраа најдобро и така топката отиде во поле.
Со резултат 0-1 и по добра игра се отиде на одбор во кој тренерите на двете екипи со корисни совети ќе се обидат да ги мотивираат играчите да продолжат и во вториот дел. Прво може да се шанса во вториот дел ми се пружи на гостинските играчи, но одбраната на домакините успеа да се спаси. Мартин Димовски е постојана закана за домашниот тим, но и во оваа акција тој шутира млако, а топката одбиена. По една акција на домашниот тим реагира и играчите и навивачите за сомнителен пенал, но судијата и стато беше во близина и одмамно со раците покажувајќи играта да продолжи. До крајот на средбата ги бележиме двојната шанса на Китго Пекчево, која сепак немаше добра завршница, упатувајќи удар покрај голот на домакините. Имаше и корнер за гостинските играчи, по кој некој од играчите шутираше со глава, но голманот на домашните одбрани. Мора да се истакне коректноста и фер односот на играчите и на двете екипи, кои се до последните минути достоинствено се бореа за остварување на поволен резултат. Екипата на Китго Пекчево за нијанса беше подобра, заслужено победи, иако мора да истакнеме дека 1934 настапи со релативно млада екипа, одлично подготвена и ке представува закана на сите екипи во понатамошниот дел во првенството. Судиската тројка од Струмица на чело со Војислав Истатов одлично го водеше овој меч, во кој до самиот финиш имаше доделено само еден жолт картон, и тоа на домашниот играч Лазаров. Во финишот на средбата, поради меѓусебна расправија, жолти картони заработи Ампов кај домакините и Денковски кај гостите. Сосема за крај, печатокот го расипа играчот на Китго Пекчево Сладжан Митевски, кој може би беше испровоциран од еден домашен играч, реагираше неспорски и на очиглед на сите го удри, и тоа кога над преворот беше во прекин. Судијата и стато му покажа директен црвен картон и среќа за гостите што тоа се случи пред истекот на последните секунди од мечот. Прв надпревар во рамките на третата фудбалска лига Исток, Слога 1934 Китго Пекчево 0-1. Стрелен се единствениот гол Мартин Димовски. Мартин, честитки. Ми се чини дека е прв надпревар психолошки товар, меѓутоа трите боди се освоени. Па да, мислам дека прв надпревар ова полусезона. Тежок, нормално. Тежок надпревар, тешко гостување, но мислам дека заслужишме овие три бода. Во првото полувреме бевме подобар противник, имавме три зицера, што ги промашивме, но сепак мислам дека на крајот трите бода припаѓаат на нас. Оно што радове за трето лигашки надпревар, доста масовно со односно, имаше доста навивач. Па да, како што видовте, имаше многу публика од Штип, кој не е бодра. Еве ги комплетните резултати од ова 16-то коло. Овчеполе Тиверија 2-0, Работи Джумале Осогово 0-1, Беласица Брегалница Голак 9-0, Рудар 1947 Плачковица 1-7, Каменица Саса Василево 3-0 и Слога 1934 Китго Пекчево 0-1. Табела. Беласица е прва со 42 бода, втора е Плачковица со 36, на трето место Каменица Саси има 34, четврто место Овчеполе 31, на петото место Осогово има 30, шесто место Китго Пекчево со 25, седмо место Напредок Здраве Радово 21, на осмото место е Брегалница Голак со 18, деветото и десетото место го делат Работи Джумајли Тиверија со по 17 бодови, 11-тото и 12-тото место го делат Малеш и Василово со по 15 бодови и последните две места, 13-тото и 14-тото, го делат Слога 1934 и Рудар 1947 со по 10 освоени бодови. Во следното 17-то коло екипата на Китго Пекчево ќе биде домакин на екипата на Каменица Саса.